Деновиве Демир Исмаилов во неколку наврати ја посети телевизија Кучани со цел да се пожели дека Центарот за социјални работи во Кучани неоправдано му ги одзел неговите две малолетни деца. Ни солзи ја раскажа неговата судбина и болката што ја чувствува поради тоа што повеќе месеци не ги гледа 10-годишната ќерка и 5-годишниот син и не знае каде се. Они за мами, децата, од пато, девојчето не оди на школу еден месец, 10 години. А синчето? 5 години. И ја разболе се поради децата пред нова година за мами децата, нека живот дека са, дека не са, ни документ, ни то, ни ништо. Преомо полиција, преомо презнатало на судо, преом у собрание на презнатало. Ќе видиме Демир, ќе видиме Демир. Тој вели дека има просторни, хигиенски и други услови да ги чува децата и дека во неговиот дом има овозможеност што им треба. Имаме 4 соби, имаме намешта, се имаме, жените работи, ја работам, пари имаме. Те дуќано го спремам дома да се отпарам да работам. Се, они не кажуват ништо. Поради децата удар доби. Во Центарот за социјални работи во Кучани велат дека реагирале во согласно со законските одредби и дека практично го направиле тоа што е најдобро за дечињата, бидејќи тие биле препуштени на улицата без да одат на училиште и да го имаат необходното образование и воспитување.